Ако имате вера колку синапово зрно, за вас ништо нема да биде невозможно. Евангелие според Матеј 17:20. Во животот честопати се среќаваме со разни искушенија и предизвици кои изгледаат непремостливи. Вообичаено, тоа се лични борби, животни околности или пак нереални стравови. Во таквите моменти на беспомошност се запрашуваме дали навистина можеме да се избориме и да ги надминеме истите. Овие библиски зборови ни укажуваат дека не е потребно да имаме огромна вера и апсолутна сигурност за да зачекориме напред, туку доволно е само да имаме доверба во можноста за промени. Кога човекот има моќ да делува, тој изнаоѓа начини како да ги надмине препреките. Всушност, во тоа и се состои суштината на овие зборови. Имено, верата, без разлика на нејзината големина, буди во нас сила, истрајност и надеж. Таа ни помага да се соочиме со предизвиците и истите да не ги гледаме како непробојни ѕидови, туку како скалила кон повисоки цели. Следствено, при секое премрежје, потребно е да се потсетиме дека ако имаме искрена вера, па макар и колку синапово зрно, ќе се случат коренити промени. Затоа, на самиот крај, Библијата и го потенцира токму тоа. Ништо не е невозможно за оној кој верува искрено и сесрдно. Ако имате вера колку синапово зрно, за вас ништо нема да биде невозможно. Евангелие според Матеј 17:20.